Се сеќавам, на пример, една Нова година, иако беше топла и убава, и емотивна, истовремено беше и тажна, мајка ми направи само точно четири ќофтиња и имаше пари само за едно шише од 1 литар Кока-кола. И тоа беше се. Нова година. Да, Македонија тогаш се уште не беше дел од институциите меѓународни во голема мера, а требаше да биде. Транзицијската неправда, отуѓувањето на имотот кој што претходно им припаѓал на граѓаните, особено во Југославија, значи не станува збор за државен имот, туку имот на работниците, е оттуѓен, се создава првата класа на олигархија, се отпуштаат многу луѓе, одеднаш крахнува се. Тие потоа, до денешен ден, ја одолговекуваат транзицијата, ја одолговекуваат неправдата, ги влошуваат работите. Ние по 35 години можеме да се пофалиме само со држава во која што никој не сака да живее. Така што тоа мене ме обликувало.